Здраво! Овде е Лиле и добродојдовте на мојот канал. Сега ќе ви правам прасица туторијал. Еве како јас ја правам. Ги спремив сите потребни детали за да не одолговлекувам. Значи, ќе ни биде потребен розе фондан, бел фондан, плав фондан и кафеав или црн фондан за очи. А ова е за тело на самата прасица. Значи, прво телото го оформуваме. Јас го оформив поубаво. Сега на ред се очи. Thank you.